Родителите на децата од албанските паралелки денеска го искажаа јавно револтот од условите во кои се школуваат нивните деца. Просторните услови каде што децата ја следат наставата се катастрофални. Нашите барања до директорот и до подрачниот министер за образование значи завршија со неуспех, затоа се решивме на овој чекор, бака да ја запознаеме јавноста со нашите проблеми, да видат дека на крајот на краиштата дека и нашите деца треба во нормални услови да ја посетуваат наставата. Да, имавме исто така барање од родител да запише уште еден ученик, фактички 35 ученици се испоред законот треба да се подели паралелката на две. Значи на тоа барање ни се одговори негативно. Дека немаме право да запишеме 35 ученик, како според законот би го поделиле одделението на две паралелки. И понатаму останаа наставот дека децата нема да продолжат со наставата во сегашните услови и очекуваат што поскоро да се реши овој проблем. Значи ние го подржуваме бојкотот на второ и што е најважно го продолжуваме бојкотот се додека не се реши ова, да се надмине овој проблем во интерес на децата. Да не мисли дека некои ние манипулираме со децата. Не. Има расположение од наставничкиот кадар на албански јазик да ги надокнадат овие часови што ќе ги изгубат учениците албанци. Од училиштето Гоце Делчев и денеска го повторија ставот дека е направено се што е во нивна моќ. Ние сме во контакт и со општината и преку општината и со министерството за надминување на проблемот. Меѓутоа веројатно очекуваме дали денес или утре значи да имаме некој одговор од министерство или од општина. Шо ќе биде, дали ќе се поделат одделенијата или нема да се поделат. Значи, конкретно сега не можам да ви дам одговор, бидејќи јас чекам значи, одговор од Министерство и од Обштина. По направениот вонреден инспекцијски надзор, донесено е решение со кое му се наредува на директорот на Основното училиште Гоце Делчев во рок од 5 дена од денот на добивањето на решението да преземи соодветни мерки согласно Законот за основно образование и нормативот за простор за прво, второ и трето одделение, со кои ќе обезбеди соодветни просторни услови за следење на наставата за учениците од второ, петто одделение. Просторно, значи училници има, меѓутоа од она што се бара, да речам, квадратура по ученик, ние такви простори немаме во школото, бидејќи и порано учеле тука ученици во истите тие просторни услови, кај што биле и по 34, па и повеќе. Е сега, училница не е проблем да се обезбеди, значи, ако се подели одделението, меѓутоа поголем простор со таа квадратура што се бара, така училница немаме во школото. Бојкотот на наставата на учениците од второ пет одделение од училиштето Гоце Делчев трае речиси две недели, а од понеделникот во бојкотот им се приклучија и учениците во петто пет одделение од ова исто училиште.